Со почитување на протоколите и упатствата во работата од страна на докторите ќе се намалат и последиците по здравјето на пациентите, но и одговорноста на докторите, објаснува министерот Тодоров. Ова е од витално значење. Зашто? Затоа што на овој начин се воедначува нивото на квалитет на здравствени услуги на целата територија и се намалува ризикот од можна лекарска грешка. Упатствата има два аспекти, два позитивни аспекти. Првото е дека се подигнува квалитетот на лекувањето затоа што се намалува можноста од грешка, а второто е во иста од истите причини го штити лекарот од било какви гонења за евентуална лекарска грешка. Станува збор за 735 упатства за работа со рок на траење. Најчесто овие упатства се во делот на препишување на одредена терапија. Добар пример за оваа разлика во пристапите е примерот со препораката за примена на антиаритмици кај акутниот миокарден инфаркт. Поранешниот став, заснован на патофизиолошкиот пристап, бил да се даваат овие лекови за да се делува на неправилната работа на срцето, со цел да се намали смртноста поврзана со тоа. Но на основа на доказите добиени од систематичен преглед на многу контролирани и рандомизирани клинички студии, било јасно и покрај патофизиолошката логика дека смртноста е поголема ако тие лекови се дадат, отколку доколку не се дадат. Најчестите грешки направени од страна на докторите е во ненавременото реагирање при кардиоваскуларните болести.